Аз не читам ништо. Од обвинителка во судот во Гевгелија преку пржинскиот договор и безрезервната поддршка од четирите партии, тогаш СДСМ, ВМРО, ДПМН, ДУИ и ДПА, Катица Јанева со помош и на меѓународниот фактор стана шефица на специјалното јавно обвинителство. Институција која во тој момент, како никоја друга до тогаш, имаше најголема доверба кај граѓаните, дека ќе застане на патот на криминалот, ќе ги гони криминалците и конечно ќе завладее правдата во Македонија. Нелегално прислушуваните разговори беа предмет на истрага преку така наречените бомби на тогаш опозицијската СДСМ, во која беше вклучен, речиси, целиот врв на тогаш партијата на власт, предводена од премиерот Никола Груевски. Се отвараа предмети и по некоја случајност или не, сите почнуваа со буквата Т, тврдина, труст, таргет, тортура, Титаник 1-2-3, Талир, ТНТ, транспортер, трезор, но и империја, која што ги помати сметките на сите предмети и го доведе во прашање кредибилитетот и на институцијата, но и на шефицата Јанева. По објавувањето на снимките од италијанскиот новинар на Ла Верита за примање на подкуп за ослободување од обвинение и од притвор на бизнисменот Орце Камчев, се тргна наопаку. Истрагата што ја обелодени обвинителката Вилма Русковска, а по предходни сознанија на премиерот Зоран Заев, отвори ново поглавје во случајот со владењето на правото. Се случи мега аферата Рекет, во која прво обвинети се наводниот собственик на 1ТВ Бојан Јовановски или Боки Тредичи и бизнисменот Зоран Милески Кичеец, близок соработник и на Камчев, но и на екс-шефот на УБК Мијалков, за понив по неколку дена во притвор да биде сместена и шефицата Јанева, на истиот ден кога по некоја случајност и починува нејзината мајка. Катица Јанева денеска, на еден ден пред нејзиното законско истекување на мандатот, беше разрешена од функцијата прв обвинител на специјалното јавно обвинителство. Имаше многу анекдоти и изјави, но оваа стана хит, барем по прегледите на YouTube. Отвори!